Компанијата Amphenol Technology Македонија донираше 7 автобуски постојки за градскиот линиски превоз, како и опремена занимална во објектот Бамби на детската градинка Павлина Велјанова. Донацијата е во рамки на одбележувањето на 10 годишнината од работењето на компанијата. Таа во изминатиот период прерасна во еден од најголемите стопански капацитети во источниот регион и пошироко. Со пригодна свеченост што ја подготвија дечињата и нивните воспитувачки, во градинката беше промовирана адаптираната просторија што веќе се користи. Според плановите, наскоро треба да прерасне и во нова детска група. Ова е прекрасно, ова да го видите, значи дава само мотивација да што повеќе се помага, што повеќе се зголемува соработката, бидејќи овие дечиња тоа го заслужуваат и секако раководниот тим на градинката кој што е амбициозен и кој што се труди што повеќе да обезбеди подобри услови, така да можам само да изразам огромно задоволство за тоа дека на вистинско место сме ги насочили средствата и дека сме направиле вистински потек. Мислам дека ова многу малку за оваа институција и за овие дечиња, меѓутоа во иднина ќе продолжиме секако и како и секоја година ќе донираме, ќе најдеме начини што е најпотребно и тоа што е во нашите можности да го изреализираме. Во оваа просторија ќе се згрижат максимум од 15 до 20 дечиња, зависи која возраст ќе имаат повеќе потреба според листата на чекање. Оваа група ќе биде отворена, се надевам за многу кратко време, ги чекаме правните работи кои треба да ги завршиме со Министерството. Сите постапки се отпочнати, штом ќе го добиеме решението за работа, групата во која ќе престојуваат дечиња ќе биде отворена. Во рамки на одбележувањето на роденденот, од Amphenol донираа и автобуски постојки што се унифицирани, го содржат логото на компанијата и на општина Кочани, а поставена и мапа на линиите на градскиот превоз. Оваа година проценивме дека и заедно во соработка со градоначалникот и со општината дека е потребно да се изградат нови и реконструираат старите автобуски постојки и тоа би било на еден заеднички интерес, бидејќи сепак ние имаме 3000 вработени, голем дел од тие се откочени од овој регион и нашите вработени всушност ќе користат сигурно дел од овие автобуски постојки и секој сите граѓани на општина Кочани, така да мислам дека една соодветна активност, односно соодветна донација усогласена заедно со општината, мислам на обострано задоволство. Ова се места на кои ќе се задржуваат голем дел од граѓаните, а во исто време и компанијата Amphenol и општина Кочани ќе може да се промовира. Тука ги имаме и поставено и мапите од линискиот градски превоз, кој веќе стана препознатлив и се користи масовно од страна на граѓаните. Уште еднаш на крајот благодарност за ова донација, повик до сите граѓани и до корисниците на овие нови објекти, реновирани објекти, да ги чуваме и да ги одржуваме во ваква состојба како што ги затечуваме и денес. Најголем дел од автобуските постојки се на локации што и досега беа обележани како привремени стојалишта за автобускиот линиски превоз. Можат да ги користат и граѓаните како и работниците од другите компании во општината. 10 години поминаа од почетокот на работењето на компанијата Amphenol Technology Македонија, што во Кочани дојде како браунфилд инвестиција од познатиот американски холдинг. Од тогаш таа бележи постојан раст и развој и ги исполни, па дури и ги надфрли најавените и очекувани параметри и во поглед на обемот на производство и на бројот на вработени. По повод 10-тиот роденден, што ќе биде одбележан во деновите од продолжениот викенд, ќе има неколку настани, а тие беа презентирани на пресконференција. Стартуваме со традиционален турнир во мал фудбал помеѓу вработените од производните единици од нашата компанија на 22 октомври, недела од 11 часот на терените во училиштето Кирил и Методи. Ве покануваме сите што сте во можност да дојдете и да дадете поддршка на нашите екипи, да навиваме и да се радуваме заедно. На 23 октомври, понеделник, од 11 часот, продолжуваме со организирана прослава во кругот на компанијата, забавен дел за најмалите
награда и благодарници за вработените кои имаат лојалност 5 години во Амфенол и коктел забава. Вечерта на 23 октомври во градскиот парк со почеток од 19:30 часот ќе се одржи централната свеченост на која се покануваат граѓаните од Кочани и целиот регион да дојдат во центарот на градот и заедно да го прославиме 10 годишниот јубилеј. На прославата ќе има доделување на многу награди, а гости на вечерта во забавниот дел ќе бидат Владко Лозановски Лозано и Гоца Тржан. Повелете, ве очекуваме сите заедно да го прославиме, да поминеме убави моменти на забава и дружење. За вторник, 24 октомври, е предвидена пригодна свеченост на која се поканети представници на корпорацијата, наши соработници и представници на општествениот политички живот. Предвидена е посета на компанијата, доделување на плакети за долгогодишна и успешна соработка со Amphenol Technology Македонија и секако ве покануваме сите и ве очекуваме заедно да ја прославиме нашиот роден ден. Директорот на Amphenol Technology Македонија Сашко Наков не го крие задоволството од постигнувањата што компанијата ги направи во текот на изминатата деценија. При тоа нагласува дека плановите се таа да продолжи да се развива и да остане меѓу најважните стопански субјекти во државата и регионот. Ние имаме во корпорацијата едно мото Think Global, Act Local. Значи, ние размислуваме глобално, а делуваме локално и едноставно таргетите си ги задаваме 3 години, меѓу тоа секоја година за година го исполнуваме тоа што го планираме, одиме над тоа и така да на крај кога се завртите гледате дека резултатот е повеќе од очигледен. Премногу немаме огромни планови никогаш, немаме огромни најави, немаме огромни проекти кои што ќе ги најавиме и сега, не знам какви, меѓутоа тоа што го испланираме, повеќе од тоа реализираме и со секоја година сме се поголеми и поуспешни. Јас се надевам дека ќе продолжиме и натаму. Проширивте делот на работењето на повеќе, би рекол, области, гранки. Колку е тешко, лесно да се контролира и се до тоа да се координира? Па добро, сигурно дека благодарение на тимот кој што работи со мене, сето тоа е возможно и олеснително. Како проблематика, да, имаме различни сектори, фактички различни фирми во една фирма. Amphenol Technology Македонија репрезентира Amphenol корпорацијата во мало, всушност. Имаме повеќе сектори, меѓутоа повеќе пати сум кажал, тоа е по моje мислење неопходно, доколку сакаме да го задржиме растот и развојот на компанијата, мораме да имаме повеќе сектори и сега работиме на уште два други проекта, две други фирми да отвориме деловни единици во склопот на Amphenol Македонија, за да можеме да ја обезбедиме еднината и развојот на компанијата. Диверсификацијата е многу важна. Ако се ослоните само на еден сектор, на еден бизнис, или па на еден купувач или помалку број на купувачи, секогаш ќе бидете во ризик дека било која дисторзија на пазарот или се што ќе случува во економијата многу брзо ќе се ефектуира и многу драстично кај вас. Така да со ова мислам дека обезбедуваме стабилноста и иднината. Каде конкретно се најголемите ризици, бидејќи влијанието на странскиот пазар е големо, конкретно за вашата работа? Па сега, конкретно нема нешто дека јас реално за Amphenol Technology Македонија во моментот не гледам некој преголем ризик за да се задржи стабилноста и развојот и во овие услови, како и претходно што било и за време на ковид криза и на друга финансиска криза, баш од тие причини дека ние имаме доволно проекти во пайплайн, во што чекаат и можеме да го тоа интензивираме по потреба. И мислам дека тоа е една добра стратегија која што имаме. Имаме поддршка од корпорацијата и од претседателот на корпорацијата Адам Норвит и од неговиот заменик Жан-Лук Гавел. Така да мислам дека сериозни ризици не гледам. Жителите на рамничарските села од општина Кочани неколку години наназад бараат и нивните населби да бидат поврзани со линискиот автобуски превоз. Како образложение наведуваат дека на тој начин
ќе се обезбеди редовен, поевтин и лесно достапен превоз, особено за повозрасните лица. Покачувањето на цените на горивата е една од причините поради кои овие граѓани бараат по поволен начин да стигнат до градот или пак да се превезат до одредена локација. Тоа што од буџетот на општина Кочани се плаќа субвенција од 50% во цената на билетот за градскиот автобус, би требало да биде можност да ја искористат и тие. Уште пред повеќе од една година, на седница на Општинскиот совет, беше поставено директно прашање до администрацијата во локалната самоуправа дали се размислува за проширување на линијата на градскиот автобуски превоз. Дали може така наречениот градски превоз, кој го опфаќа само Оризари, градови Оризари, дали може да се уведе некоја линија и за другите селски средини? Сите се поврзани со асфалт, луѓето да искористат некој бенефит со поевтин превоз. Градоначалникот Папазов при промовирањето на новите реконструирани автобуски постојки што ги донираше компанијата Амфенол Технолоджи Македонија, немаше конкретен одговор дали позитивно ќе биде решено барањето на жителите од рамничарските села, но најави можност тоа да се разгледува идната година. Во средбите со граѓаните доаѓаат различни предлози и при посетите на местните заедници и урбаните заедници доаѓаат предлози за проширување на градскиот линиски превоз. Тоа го регистрираат службите во општина Кочани. Јавната набавка ќе оди во февруари или март месец следната година, па тогаш можеме и со одлука на Советот и пред објавата на јавната набавка да размислуваме и да ги утврдиме локациите на кои треба да бидат офатени со новите барања. Пред околу 2 години жителите од Горни и Долни Подлог, како и Мојанци, поднесоа заедничко писмено барање до општина Кочани да се прошири линијата на градскиот превоз до нивните населби. Тоа беше подкрепено и со неколку стотини потписи, собрани со петиција. Во образложението на иницијативата наведоа дека така ќе се обезбеди редовен и достапен превоз за околу 1200 жители, колку што живеат во трите населени места. Последната станица на автобусот од линискиот градски превоз е во зоната лесна индустрија, поради што според жителите од трите села продолжувањето на линијата не би требало да биде поголем проблем. Во Средното општинско училиште Гошо Викентиев се одржа едукативно предавање по повод 18 октомври, меѓународниот ден на борбата против трговија со луѓе. Обуката беше наменета за учениците од 2 и 3 година. Предавањето имаше за цел подигање на свеста на младите, препознавање на облиците и начините на кои можат да бидат вовлечени во трговијата со луѓе и како да се самозаштитат. Предавањето го спроведоа Александар Арсов и Иле Матиничарски, врснички едукатори од Општинската организација на Црвен крст Кочани, на која присуствуваа 31 ученик. Реализираните активности треба да дадат придонес против овој глобален проблем, што се рефлектира и во нашата земја. Трговијата со луѓе представува најтешка форма на крашењето на основните човекови права и слободи. Македонскиот институт за медиуми објави јавен повик за основање новинарски секции во основните и средните училишта во државата. Клубовите треба да вклучуваат едукативни и практични активности кои ќе се одвиваат во рамки на воднаставните активности, а учениците ќе учат како да создаваат веродостојни, објективни и проверени медиумски содржини. Новинарските клубови треба да се состануваат еднаш во неделата во периодот од декември до мај следната година. Во програмата ќе бидат опфатени теми како што се новинарството како професија, новинарски жанрови, дезинформација и слично. На крајот на училишната година ќе биде објавен конкурс за најдобар медиумски производ, подготвен од страна на новинарските клубови. На повикот може да аплицираат наставници од основните и средните училишта кои ќе ги водат новинарските клубови. Рокот за пријавување е до понеделник. Викендов се играат редовните кола во сите фудбалски лиги во машка и женска конкуренција. По еднонеделната пауза поради настапите на македонската фудбалска репрезентација продолжуваат првенствата за прволигашите и второлигашите. Во втората лига ќе се игра деветото коло, во кое Осоговок има тешко гостување во Радовиш против Детонит Плачковица. По нерешениот резултат на домашен терен против Каменица Саса во претходното коло,
Жолто-сините сега ќе мораат да вложат максимален напор за да извлечат поволен резултат и да се задржат во трката за средината на табелата. Радовишани во изминатите 8 кола имаат 5 победи, 2 пораза и 1 нерешен резултат, па со 16 бода во моментот се трето пласирани. Осогово пак со 2 победи и 1 реми е на 13-тото место. Но тоа лесно може да биде загрозено ако Каменица Саса и Вардар од Неготино како домакини ги совладаат Беласица, односно Тетекс. Средбата во Радовиш се игра в сабота од 14 часот. Во втората фудбалска лига во женска конкуренција на распоредот е 6-тото коло, а ЖФК Кочани ќе биде домакин против Атлетико од Битола. Поминато неделниот пораз на домашен терен од конкурентот за врвот Вардар, нашите девојчиња ќе имаат уште потешка задача за позитивен учинок. Со оглед што битолчанки досега играат одлично и без ниту еден пораз се на врвот на табелата. Од друга страна, ЖФК Кочани го подзагуби чекорот во борбата за врвот и со 12 бода е на третата позиција. Надпреварот се игра в сабота на стадионот Никола Мантов од 15 часот.